Дали знаете кога настапува референдумскиот ноќ? Ако е на 30-ти, значи, гласањето, 24 сата уназад. Да се вратиме, значи, како сабота ќе биде молкот? Не знам. Тоа јас мислам, ако е тоа океј, добро. Вечерва. Референдумскиот молк денеска бе вечер. Вечер. Вечер бе, нели така реков? Вечер, вечер. Дали знаете кога настапува референдумскиот молк? Па, 48 сати пред 30-ти, овај, септембар. Знаат граѓаните и се преоптеретени со тие информации и дезинформации и мислам дека вие новинарите професионално си ја бркате работата и треба да ги оставите граѓаните на Република Македонија, без обзир на која опција и припаѓат, политичка или етничка или верска, да ги оставите сами да одлучуваат, односно државата да ги остави сами да одлучат. Овој народ многу попаметен од политичарите и многу брзо ќе се докаже тоа. Нека ни е Господ на помош на сите. Ја Аллах. Па ја мислам, се пред да почне, 48 сата пред, овај, изјаснувањето. Па мислам вечер. Вечерва, 24:00. Вечерва, после полноќ. Па 48 часа пред референдум, значи, недела е референдумот, два дена претходно. Тогаш настапува референдумскиот молк. Дали мислите дека ќе се почитува? Би требало да се почитува референдумскиот молк, сега, инаку гласачите ќе си го кажат своето тогаш. Дали ќе бојкотираат, дали ќе појдат на гласање, тоа е право на секој граѓанин. Петок вечерта, сабота е молк, недела е гласање. Мислам е така. Па во петок навечер. Ја така мислам, да. Мислам дека утре. На 30-ти. Молкот кога? Од утре, така? Па не е битно, бе. Не треба да се излезе опште. Зошто? Па ќе не задужат. Кој ќе ги врати долговите? Народот. Све ќе удира по џебот на народот. Не ни треба. За мене, ја нема да гласам.